Во вестите на Иннет телевизија ќе гледате енормно зголемен интересот за трета доза вакцина во Кочаништи. Редица граѓани чекаат пред вакциналните пунктови откако пред два дена беше дозволено трета доза да се прима 3 месеци по втората доза вакцина. Истовремено расте и бројот на ново хоспитализирани ковид пациенти во овие две општини. Штипјани сакаат, ама не можат да се хранат здраво. Солените цени на овошјето и зеленчукот не се дозволиви за нивниот буџет. Продолжува изборната кампања за дел од општините во источниот дел од државата. Политичките партии продолжуваат со презентација на нивните проекти. Медицински екипи и представници на Црвен крст Кочани со активности на терен за граѓаните. Овој пазарен четврток на градскиот плоштад во Кочани се мереше крвен притисок и шеќер на граѓаните бесплатно. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!